Agrupacijata. Poštovani gledači, dobar den, produžuva sportskata programa, rukometna programa na Македонската телевизија, значи по натпреварите од Европското првенство, секако започнавме од четвртокот на овака предсезоној дуел од квалификациите за Светското првенство Македонија-Португалија. Изминативе денови најквалитетните дуели од Европското првенство, во пауза меѓу денешните надпревари од Европското првенство, еве го и најинтересниот дуел за нас, за Македонија, квалификации за Светско првенство, реванш на преворот против Португалија, 38-32 беше на дуелот во Скопје. Сликата од Гимараеш имате можност да ја видите во новата сала во овој град. Португалците ќе бидат бодрени од публиката, но нашите ракометери ќе се обидат секако пред се да постигнат добар резултат, а сето тоа значи пласман во баражот за Светското првенство, што идната година ќе се одигра во Хрватска. Како и на првиот надпревар и на овој, како стручен коментатор, добро вечер и за Ристо Магдинчев. Добро вечер. Значи, од онаа што имавме можност да го видиме во оној прв надпревар, секако беше дека нашите одиграа едно одлично прво полувреме, но најпрво да ги слушнеме химните на двете држави. Очигледно домакинот со некои проблеми околу почетокот на нашата химна. Да видиме сето тоа што ќе се случува, помалку и нестрпливи и ракометарите. Значи, Македонската телевизија успеа да ги обезбеди, да го обезбеди овој пренос, секако заедно и со оние надпревари од Европското првенство. Од вторник до четврток следува втората фаза, секој ден по два надпревара, заклучно со оние полуфиналните сабота и недела. Некои проблеми околу разгласот, се уште се чека на интонирањето на македонската химна. Ова е секако еден голем пропуст на домакинот на овој надпревар. Магдинчев, ова може би... Еве, ако имате. На надпреварот веќе спомена по на одлично прво полувреме против Португалија во Кале. Ајде да ја слушнеме химната на Португалија, па ќе минеме со коментарот подоцна. Yeah.
одлично прво полувреме во Кале, се надеше дека ќе повториме добрата игра, но овој пат треба во сите 60 минути да имаме константност во текот на преворот. Па мислам дека во Кале одигравме сите 60 минути добро, сигурно дека првото полувреме беше доведено на време на разлик од 6 гола, кое што беше навистина тешко да се сочува во второто полувреме, меѓутоа исто навистина паметна игра и во второто полувреме, каде што имаме мали падови, меѓутоа се задржа таа разлика и мислам дека ако се вземе целокупното одгледано од првата утакмица, треба да бидеме навистина задоволни. Сигурно дека следната утакмица која сега ќе биде е навистина многу важна и ќе треба многу паметно и борбено да се одигра за не да ја сочуваме разликата, но повторно треба да одиме на победа. Ова е составот на Македонија, истите 14 играчи што игра и во Кале, значи Митревски и Ристовски на голот, Недановски, Кире Лазаров, потоа Темелков, Миркуловски, Марковски, браќата Мојсовски, Димовски, Филип Лазаров, Гоце Макаловски, Гергоновски и Караиванов. Фигуера, Роча, Салгадо, Лопеш, Билановиќ, Мартинго, Кошта, Родригеш, Кандејас, Тавареш, Кармо, Хозе Кошта, Карнеро и Андраде. Само дека има една променна, Мартинго е во составот со број 8, меѓутоа веќе споменавме и во оние разговори во текот на преносот од првиот натпревар дека вистинската опасност доаѓа од нивниот десен бек. Да, нивната десна страна е фактички ударната сила на репрезентацијата и левото крило. Мислам, тоа се трите играчи кои се влечат цела екипа. Меѓутоа, он едина така по мене на послаба точка се гоманите. Така да мислам дека треба да се обрне внимание да се запре десната страна, а реализацијата да не биде преку 50%, мислам дека ќе нема проблем. Што се однесува до ние останати податоци, суди на надпреварот се браќата Бернт и Райнер Мете од Германија, делегат Карол Доменеш од Франција. Ова година овие суди и судија на надпреварот Варда Радемар 29-28 го судија и оној непријатен надпревар за португалците во плейофот за Европското првенство кој Португалија го загуби од Црна Гора со 28-30. Тоа се оние основни податоци и со надеж дека нашата репрезентација ќе успее да постигне поволен резултат, да го искористиме можност, да искористиме можност и повторно да играме во баражот. Оној кој барем за нас представува огромна пречка, бидејќи откако се воведе тој систем на надпреварување со бараш, Македонија не успела да се квалификува на едно големо надпреварување. Па веројатно со новото правило кој ќе биде постовија квалификации, можноста за квалификување на големите првенства ќе биде далеку поголема. Дали сега има некои други проблеми околу семафорот или повторно нешто чекаме околу почетокот на надпреварот? Темелков, Кирил Лазаров, Димовски, Наумче Мојсовски, Филип Лазаров и Гоце Макаловски. Стартните исти шест играчи и почетокот на надпреварот, што бе и на дуелот во Скопје. Да им посакаме среќа на нашите ракометари, да, со надеж дека ќе играт по-константно за разлика од оној прв дел кога постојано во Скопје имавме по еден по 20 играчи што оскокнуваа. Помалку изненадувачки сега португалците почнуваат со зона 5-1. Да, подлабока зона. Сигурно дека ќе обрнат внимание најповеќе на Кире Лазаров и на Мојсов. Прекршок над Наумче Мојсовски. Тој има оној проблем што го влече веќе подолго време со еден од прстите. Имаше и неколку, би се рекло, технички грешки токму поради таа повреда на прстот на левата рака. Да, меѓутоа храбро одигра во Скопје. Повторно Мојсовски, задржан од одбраната на Португалија, сега и Билановиќ е меѓу стартерите. Со број 17, жолт картон за Карнеиро. Многу проблеми додека се тргне со надпреварот, би се рекло. Филип Лазаров не постигна гол на дуелот во Скопје. Позиција за Темелков, прва одбрана на Фигуира. Имаше 9 на првиот надпревар во Скопје, бранеше во второто полувреме, но се го одбрани и Ристовски.
останува значи 0:0. Веќе споменавме португалците традиционално позната е нивната зона 6:0, но еве на овој натпревар почнуваат со 5:1, онака како што го отвори второто полувреме на дуелот во Кале. Па задњата линија Лазаров и Мојсов зада преку 20 гола, сигурно дека мора да изгледа по-агресивно, за да не им дозволат шут од 9 метри. Еве една од нашите грешки, Рикардо Кошта и повторно Ристовски за момент ја допре топката, имало престап овој пат. Добро и за нашиот тим и голманот да има интервенции. Не блескаше на првиот натпревар, но во вистинските моменти ги одбрани оние 2:60 месеци. Да. Мала нервоза во почетокот на мечот, сега се сигурно испитување на силите. Мојсовски и повторно пробивање од него, втор пат едно по друго. Рикардо Кошта успеа во два наврати да го примора нашиот бек да направи грешки во теке третата минута. Родригеш, Карнииро, комбинираат португалците, Родригеш, Карнииро, напад за нашата репрезентација. Добро е што грешат и португалците во почетокот. Лазаров, Темелков и ново пробивање, серија технички грешки на нашата селекција, некако во грч. Но сега и двете репрезентации некако тешко тргнуваат да пробиат тона бариера од 0:0 во теке четвртата минута. Веќе 4 грешки поред на нашите, но за среќа наша грешат и противниците. Лазаров. И конечно водство на Македонија од 1:0. Четрнаесет гола на Кире Лазаров со одличен процент на реализација, мислам дека беше околу 65-70, што во секој случај е одлична бројка. И не форсираше, барем во првиот дел, додека останатите играчи во првите десетина минути ги постигнуваа головите за нашиот тим. Не, нападот беше процентално многу добар на целокупната... Кармо. Тој беше најопасниот, за среќа нова грешка на португалскиот состав. Потребно е што побрзо да ја минеме она психолошка блокада на почеток на надпреварот. Не оди во полза, што и противникот многу често греши. Ова сега треба еден долг напад, да се направи добра реализација. И успешен гол. Топката остана во мрежа, Филип Лазаров. Негов прв погодок. Филип е висок играч, има изворедни предиспозиции, само што треба малце пол да се ослободи повеќе, ќе биде многу поопасен за противничката одбрана. Дјоргоновски во она централна одбранбена позиција кај нас заедно со Велко Марковски, тие двајцата би се рекло го носат најголемиот терет од одбраната. Карнииро. И е го првиот гол за противникот. Број 15, Хозе Коста, ракометар на Брага. Лазаров, уште еднаш прецизен. Зборувајќи од оваа позиција, би се рекло, на овие два надпревара, капитенската лента и кај Ванчо Димовски, некако Лазаров многу полесно би се рекол игра. Може би малце порастеретен и мислам дека тоа не би требало да игра некој. Меѓутоа се покажа како оправдано се тие мали проблеми што веа се надминуваат и во секој случај Кир игра одлично и мислам дека тоа не воопшто не влие на него. Уште еден гол на Хозе Кошта. Два пати од позиција на 6 метри португалците успеваат се да реализираат. Навалено водството на Македонија 3:2. Опомена за Горан Ѓоргоновски, ракометарот на Металург. Наумче Мојсовски,
имаше прекршок над него. Од оно што се забележува дека не само што играат 5-1 зона, него Белановиќ би се рекло и повеќе внимава на Кире Лазаров. Сега Филип Лазаров. Нема потреба многу индивидуално. Треба мачот повеќе топка да даде околу. Во индивидуални такси повеќе се мориш, можеш да се повреш. Можеме да направиме добар овој колективен напад. Може да се направи добар колективен напад и да се реализира. Кире Лазаров, не стигнува топката до Димовски. И сега Филип Лазаров, од тешка позиција, не успе да погоди. Тоа не е негово место, така да... Кармо, Ристовски брани. Но нова позиција, повторно Кармо, и уште еднаш Ристовски, два. Пати едно по друго, вкупно четврта одбрана. Добро е, би се рекло, и да го откажеме најдобриот стрелец на противникот од првиот надпревар. Па сигурно дека Ристовски го простудирал каде шутира, како шутира, така да и Ристовски е искусен голман. Минатата сезона беше и во Шпанската лига. Сега ова година со тимот на Металург ги очекува еден вистински предизвик на почетокот на февруари, двата дуела во Купот Нехаев со Гранолиерс. Секако информација за гледачите дека и надпреварот од Скопје ќе имаат можност да го следат на македонската телевизија, на Омче Мојсовски, негов прв погодок. Македонијата му го задржува водството 4-2. До сега оди онака како што треба да оди. Комбинираат португалците против нашата зона. Родригеш, Кармо. Бие во блокот, но беше фаулиран и од Велко Марковски. Жолтиот картон е за 14-ката во нашиот тим Марковски. Карниро, Кармо. Но побит, Карниро. Се бара позиција да се проигра и пикерот, но повторно Ѓоргоновски со своите речиси 200 сантиметри изблокира. Тука имаше и прекршок на Темелков. Може би ќе биде само удар од Аголот. Може да требаше Темелков доди до крај да влезе во 6-метарската зона. Сигурно ќе изнудеше пенал. Напад за Македонија, значи удар од 9 метри беше. Лазаров, задржан од Билановиќ. Опомена и прво исклучување, кога што забележа под судиите. Овој кадар и не ни дава баш најдобра слика. Со број 19, Андраде. Беше опасен на вистина во контрите. Ова е најверојатно поради вирежот по тоа. Не, влечење за дресот. Истина. Како и да е, Македонија има предност од играч повеќе. Сегова треба да се искористи. Многу амбициозно влегува португалците во овие надпревари, впрочем и на хартија како подобро пласирани беа и во улога на фаворити, особено што има и добар резултат против една Унгарија која според резултатите во Ц групата би требало на Европското првенство да биде прво пласирана и ја совладаа со 8 голови. И уште едно исклучување сега за Кармо. Коректно. Ова се моменти кои што треба максимално да се искористат. За потоа да имаш кредит, ако погрешиш, да резултатот да не биде многу променен. Кире Лазаров. Противникот е со 4 играчи. Ванчо Димовски, се извинам, Наумче Мојсовски беше како втор пикер. Македонија поведува со 5-2. Гол со 2 играча повеќе. Сега треба да бидеме и максимално внимателни во одбраната. Треба да судри човека на еден играч и онда само три играча не може да со топка да ништо да направи. Родригеш, Карниро, имаше и Чекори,
но и прекашок од нашите. Може би треба фластер токму на плеймекерот. Да, на еден играч да се удри фластер, онда се само 3F. И повторно на идентичен начин минува на истото место меѓу Марковски и Мојсовски. Рикардо Кошта, Карниро, Кошта, Родригеш. Готови на пробивање. Ќе мора топката да биде вратена на местото каде што беше направен прекршокот. Повторно имаме можност да го искористиме овој напад. И Мојтовски, но само во пречката. Немавме среќа овој пат. Нема да брзат португалците. Но се направи како што требаше во овој случај Мојтовски. Само што не погоди. Да, противникот сега има 5 ракометари во поле. Значи за еден истече казната, во игра се врати 15-етката Хозе Кошта. И со играш помалку, примаме гол. Многу сме на 6 метарска линија и дозволивме да се шутира. Многу ни беше плитко од враната, така да му дозволивме на противничкиот играч да реализира шут. Мислам дека веќе Португалија е комплетна, бидејќи ја постави она зона која во главно игра во последните 5-6 минути, Филип Лазаров, Димовски, под прекршок, не успева да прифати топката. Наумче Мојтовски. Топка за Димовски, уште еднаш нашиот пикер во негов стил, како што знаеш и во Скопје често да постигнува голови, него прв погодок на овој натпревар, 4 имаше во Скопје и повторно 3 гола предно за нашата репрезентација. Сега за сега се оди по плана. Карниро комбинира со Родригеш, Кармо, прекршок над Кармо. Само да нема исклучување, мислам дека ќе има удар од 7 метри за Португалија. Рикардо Кошта се упати, реализираше еден од седмерците, Макаловски беше во просторот од 6. На таа позиција треба на втор играч, таму треба да дојде појак играч за да го држи Карма, затоа што тоа... И Ристовски брани уште еднаш. Браво, одлично. Затоа што науче Мојсовски се изморува со одбрана со него, затоа па ќе не биде, неќе може максимално да се користи во нападот. Ристовски како да станува, би се рекло, енигма за португалците, особено за удар од 7 метри, одбрани два клучни во Скопје, кога имавме и исклучен играч во тие моменти, сега и би се рекло во вистински момент повторно уште една интервенција. Лазаров до Димовски. Карниеро. Овој пат прецизен. Нема втор гол. По два гола за Хозе Кошта и за Карниеро. А требаше се суди фаул. Меѓутоа, може би тоа е делот од домашниот терен што не би требало да биде евидентно, но во секој случај судиите понекогаш и го користат. Особено на домашните им прогледуваат низ прсти. Му се укажуваше помош на Ванчо Димовски по оној дуел. Не е некоја навивачка атмосфера во салата во Гимарајеш, колку што може да забележиме. Значи, го нема оној, може би, притисок што го очекувавме во еден дуел кој што решава директно. Одлична асистенција, но сега Димовски не реализира втор одбрана на Фигуера. На ова зона мораме секој па да имаме втор пикер. И така да... Секој пат еден се ослободил од пикерите. Меѓутоа, речиси на половина од првото полувреме, и натаму имаме два гола предност пред се
Овој пат ова прво полувреме играме и многу подобри во одбраната. Родригеш. Не стигна топката до Кармо, имаше прекршок сега од Хозе Кошта, забележа браќата Мете. Кире Лазаров, не брза многу со шут, Велко Марковски, но уште една одбрана на Фигуера. Ето, ова треба што бегува. Но за среќа грешат и португалците. Понесен може би од двете интервенции едно по друго. Фигуера за наша среќа неуспешно изведе оваа контра. Ние во оваа ситуација треба да бидеме трпеливи со нападите. Во секој случај играме доста квалитетно во овие 15 минути. Би се рекло мудро да, и тактички. Да, тука нема немогни. Филип Лазаров оди сам, повторно тешка позиција од крило. Нема потреба. Четврта интервенција за Фигуера. Карниеро и нов удар од 7 метри за противникот. Не само што не дадовме гол, туку сега има и седмерец, може би има и исклучување. Го сочекаа судиите од Германија Горан Гергоновски да стане. Прво исклучување во нашата репрезентација, 2 минути за Гергоновски. Не реализираме, 3 напади поред. Еве шанса противникот да намали со број 13. Тавареш постигна 1 гол во Скопје. Христовски за малку ќе одбранеше. Првпат на преворот Португалија дава 2 гола едно по друго. Донамалува водството само на гол предност за нашата репрезентација. Кире Лазаров, ние нозете на противничкиот голман. Ова беше гол што ни беше потребен, би се рекол. Много потребен. Но на овој семафор што го има од португалската телевизија се уште не е забележан. Повторно пропуст во нашата одбрана и ново исклучување. Не смееме така бргу да примаме голови, мислам, не. Сега корекција од официјалниот семафор, 7-6 предност за Македонија, но имаме 2 ракометара помалку во поле, Наумче Мојсовски, Кирил Лазаров, Филип Лазаров и Гоце Макаловски е четворката на нашата селекција. И Мојсовски загуби топка, Андраде, со лоп, Португалија стигнува до изравнување, ова се моменти кои не би требало да... Да. Легопме во серија грешки. Да, три грешки, три гола примеме. Да. 4 спрема, еден имат португалците серија. Седум, Наумче Мојсовски. Лазаров имаше прекршок. Позиција за Филип Лазаров. Добро е што постигнуваме гол во оваа ситуација со 2 ракометара помалку. Единствено треба да сочекаме и натаму сме со 4 играчи во одбрана. Карниеро, Кармо. Имаше и премногу простор. Да, тука не може ништо да се направи. Може би требаше да се затвори, да се пусти крило од крилна позиција да се шутира. Ново изравнување на резултатот по 7-7, 8-8. Ова е втор пат изравнуваме резултат. Филип Миркуловски во игра и нова одбрана на Фигуера, петта интервенција. Ние сме веќе со 5, имаше лошо водење.
Добро е што Родригес често греши. Макаловски, водство за Македонија. Добро е што и ние ги користиме нивните грешки и реализираме. Така да, мислам дека сме тука еднакви. Во овој период, наречи си 3 минути исклучување кај нашите играчи, постигнавме 3 гола, од кој еден со 2 играчи помалку, би се рекло, одлично и издржавме во овој период, бидејќи еве сега Македонија е комплетна. Кармо, Родригеш, Ристовски на вистинското место, шеста интервенција на нашиот голман. Само треба да ја затвориме десната нивна страна, немаме да имаме проблем во одбраната. Изминува и 20-та минута, една промена во нападот, сега Филип Миркуловски на позиција на централен бек, имаше свој одлични минути на дуелот во Скопје. А фактички во последните минути со неговите мислам дека беа 3 гола поред направи ја разби португалската одбрана и ја задржа таа разлика од 6 гола. Сега имаше недоразбирање Мојсовски Миркуловски. Повторно значи уште една грешка, дали ова момент сега и тајмаут за селекторот на Португалија. Вака. Никому не би му требале нашите картички. Кредитни и дебитни картички на Икбанка. Имаш и кога немаш. ВИК, официален партнер на Ракометна Федерација на Македонија. Еве дели од статистиката. Двете репрезентации се на 50% реализација, впрочем еден гол предност за Македонија, од она што додека минуваа рекламите, имавме можност да го слушнеме Темелковски и Младинчев, забелешката беше она што споменавте дека треба да играме многу почесто на втор пикер. Сигурно, на длабока одбранбена формација мора да влезе втор пикер, тоа е единственото оружје да се направи реализација и да се постигне гол. Меѓутоа сега примаме гол. Четврти гол на Хозе Кошта, имаме ново исклучување во нашиот состав. Макаловски сега заработи исклучување. Мислам дека таму треба да оди на таа позиција. Веле Марковски да биде во одбрана, а Мојсовски да се одмара за во напад. Сега прекршок над Кире Лазаров. 21 минута, 9-9. Играме со два бека, со играч помалку, Миркуловски. Помалку и на сила. Миркуловски треба да му се направи само пролаз и нема да има никаков проблем да помине. Повторно Миркуловски, Темелков. Успе некако Миркуловски да ја прифати ова топка, Темелков. Нема додавање за Димовски, но има исклучување за Кармо. Ако е нешто добро, доколку е исклучен Кармо, тоа би требало да биде второ исклучување за португалецот. Токму така. Да, тоа е добро. Најдобриот противнички играч од првиот надпревар, досега само еден гол, меѓутоа две исклучувања. Сега силите на теренот равноправни 5-5. Миркуловски. Лазаров, повеќе простор, повторно нижно озете на голманот. Добре, четврти гол за Лазаров. Добро е што не му излегуваат на Лазаров до 9 метра, он има одличен сут, така да го користи шутот максимално и за сегори одлично. Македонија повторно има водство од 1 гол, три пати нерешен резултатот, имавме предности од 5-2. Сега е Веле Марковски на она позиција каде што во главном е Мојсовски.
Родригеш. На Ориставски брани уште една седма интервенција на нашиот голман. Одлично беше за вас, одлично. Во Скопје имаше вкупно 9, со тоа 2 од браните и седмерци. На овој надпревар за 22 минути 7 успешни интервенции. Миркуловски, Лазаров. Дека Шокот Биланович било на 2 седмици. Повторно Лазаров, Миркуловски и во негов стил, но еве. Одлично. Одлично. Гол, гол. Сепак гол. Гол, гол, гол. Одлично. Треба Кирев повеќе да го користи Миркуловски. Уште еднаш, значи, поведуваме со 2 гола во овој случај. Топката заврши зад гол линијата, плюс 2 за македонската репрезентација, би се реко. Внимателни нашите, сега и комплетни во одбраната. Се врати исклучениот ракометар. Макаловски повторно во игра. Треба да удра човека на средниот бек и онда ќе нема ник... пробива. Мислам дека и во случајот средниот бек Карниро делови најопасно по нашата зона време на овој надпревар. Марковски. Одлично. Ја користиме предност од играч повеќе. Повторно имаме 3 гола предност. Серија од 3:0 на нашите ракометари. Од она што го бележам од играчите што играат во нападот, единствено Темелков нема постигнато гол. Сите останати се запишаа во листата на стрелците, што уште еден квалитет плюс во нашиот напад. И Темелков немаше права топка да добие, така да и не форсираше. Мислам дека во ред ќе дојде до шанса да и он да реализира. Освен она една контра, да, кога беше фаулиран Карниро, повторно постигнува гол, трет за него. Во меѓувреме и Португалија е комплетна. 12-10. Нема многу брзање, се бара чиста позиција, стрпливо. Противникот е тој што го има притисокот. Да, нема потреба од никакво брзање. Лазаров. Сега Биланович, речи си во последните 5 минути, стриктно внимава на него. Мојсовски. И нова грешка. Родригеш, но Ристовски го сочека. Веле Мајсторски, 8 одбрана на нашиот голман. Според статистиката на португалската телевизија 6. Тоа се вика малку спортски ракомет на навлекување, да му шутне на, на десната долна страна. Една игра вака со чести прекршоти, кога сме во напад, повеќе ни одговора. 26 минути од првото полувреме, Лазаров до Темелков. И дали има прекршок сега од Димовски, неправилна блокада, Андраде. Овој пат не можеше. Тоа ми е некако по-логично, е против крило Борко Ристовски, овој пат не се постави идентично. Крилата секој пат шутира со голема задршка, така да го сочека да Борко маку падне доле и онда е високо ја шута топката. Уште една грешка на нашите, сега може би е време за тајм-аут. Карниро, по нашите 3-0, сега противникот прави сериот 3:0. Карниро, негов четврти погодок, токму тоа го прави Иле Темелков. Не друго, ниту пак шутнавме, ниту пак грешките беа претежно за да им дадеме чиста контра на противничките ракометари. Дали ќе се подготви сега во игра, може би, Мите Караиванов.
еден од најмладите. Да, меѓутоа сепак е тоа голем терен за Мите Карен, одиграно еден ваков овој меч. Нападот функционира добро, одбраната функционира. Мислам дека треба да бидеме задоволни со резултатот и овај само малце по да обрнеме поголемо внимание на средниот бек и десниот бек и во напад да бидеме малце пострпливи. Имаме Ристовски брани извонредно, мислам го држи резултатот така да сега за сега е по мене одлично. Беше барем евидентно во овие последни 2-3 минути во падот на играта кај нашите и му возможивме оние брзи контри. Па ние друго на технички, биде... да, на технички грешки ги примивме головите, не беше тоа на позиционална одбрана. Друго би било и кога би имале ние шут, па евентуално да. Потоа и противникот може да погреши како што тоа беше во првите минути од надпреварот. Продолжува дуелот Миркуловски во негов стил 1-1. Повторно гол предно за нашата репрезентација. Родригеш, Карниро. Карниро, Родригеш. Темелков направи прекаршок. Веле Марковски требаше 100 поборби да излезе напред на 8 метра, така да не му дозволи никаква шанса да шутне. Карниро. Нека се шут. И удар по стативата. Нема потреба на вистина да брзаме, особено барем до крајот на ова прво полувреме. Постојано Македонија е во водство, Португалија само три пати успеваше да израмни. Повторно треба да влезе Мојсов на втор пикер и Миркуловски и Кирил Лазаров да одигра. Сега го сменивме пикерот Гиргоновски во напаѓачка формација. Но недоразбирање, Андраде во контра. Ова не смее да не се случи. Тоа се тие лесни подароци. Ова е четврта техничка грешка кој што мене до. По 28-та минута, значи петто израмнување на резултатот 13-13. Лазаров, Миркуловски како втор пикер, Наумче Мојсовски се реши доди до крај, удар од 7 метри е тоа за Македонија. Може би сега требаше да ме доја топка да на Темелко, меѓутоа изнади 7 метри. Овој момент ќе го искористам, неколку репрезентации од овие квалификации, веќе изборија место, Романија, Босна и Херцеговина и Србија ги освоија првите места во групите на чекор да го направат тоа си Украина и Грција, кои има убедливи победи по првите надпревари. Некако двојбата беше меѓу Италија и Швајцарија во едната група. Нерешено беше на првиот дуел. Швајцарија е домаки на денешниот надпревар против Италија. Секако овој дуел меѓу Македонија и Португалија. Овие 7 репрезентации од квалификациите и двете најслабо пласирани од Европското првенство што е во тек, ќе бидат во една група со 9 и останатите 9 подобро рангирани од Европското првенство ќе играат во баражот. Кирил Лазаров на линијата за 7 метри. Силно. Прв гол од 7 метри за Македонија. Пети гол за Кирил Лазаров. 14 постигна на преворот во Скопје. 4-4 имаше реализација на стримерците во Кале. Последни 90 секунди од првото полувреме. Карниро, Родригеш и со лоп првпат од лево крило, меѓутоа Андраде веќе четврти него погодок. Тоа три во последните 4 гола за Португалија и нов удар од 7 метри во просторот од 6 беа португалците. Бистекло Гиргоновски овој пат испорцира за да има седмерец за Македонија. Може би имаш и две минути исклучување. Меѓутоа,
Лопеш, Жоао и натаму е Гудра, значи нема исклучување, го чекаме само Кире Лазаров на линијата од 7 метри. Кога беше може би најпотребно, не успева да реализира. Шест одбрана за Фигуера. Последна минута од првото полувреме и мислам дека ова за прв пат можност противникот да дојде и до водство. Карниро, Салгадо, Родригеш, Карниро, Кошта, Салгадо, високо над голот, одлично игра нашите во одбраната, немаше премногу простор, топка за Макаловски, но избор за Борковистовски. Карниро, досуден е прекршок. Сам дека избрза во оваа ситуација Ристовски. Имавме доволно 30 на 40 секунди за напад. Карниро и поводува за она што е навистина лошо, бидејќи Португалија ве на истекот од првото полувреме поведува за прв пат на овој натпревар. Пет гола за Карниро. Имавме добри 25 минути, меѓутоа во последните 5 повторно падна концентрација, серија технички грешки за противникот да има гол предност по првите 30 минути. Добро, мислам дека не е ништо, не е тоа некоја голема грешка, меѓутоа овај навистина 25 минути игравме многу паметно и доста квалитетно. И само едино што од тие технички грешки португалците искористија изедначија и на крајот во последните секунди дојда во водство. Меѓутоа, мислам дека нашите добро играат. Сигурно дека ќе биде второто повреме далеку потешко. Сигурно ќе имаат далеку поголем притисок од португалците. Но верувам дека ќе имаме едно добро второ повреме и позитивно за нас. Тоа би било се од првото полувреме и се враќаме за 7-8 минути повторно со секој коментар. Пей предплатник, најдоцна до 22 јануари и добиите до 4500 денари бесплатно време за разговор. Привлечно, зар не? VIP, член на Мобилком Австрија групацијата. Почитувани гледачи, повторно се враќаме со слика и коментар од Скопското студио од надпреварот Португалија-Македонија, 15-14 водство на противникот, 25 минути Македонија имаше постојано водство, 6 пати беше изравнет резултатот во првото полувреме, ова е оној нереализиран седмерец на нашиот најдобар стрелец Кире Лазаров во финишот на првото полувреме, по кој потоа португалците и дојдоа до водството од еден гол. Со нас е Ристо Магдинчев, би се рекло добри 25 минути, меѓутоа повторно на оние технички грешки португалците дојдоа до овој гол пред нас. Да, они нас не надиграа на позиција на одбрана, не примевме ние многу голови, меѓутоа тие технички грешки што ги направивме во нападот максимално ги искористија и затоа е резултатот 15-14. Меѓутоа играме добро во одбрана, Ристовски брани добро, така да само треба да видиме сега повторно скунце и повторно да одиме на победа. Значи, не можеме да се чува резултат. Тоа би била огромна грешка. По три исклучувања во двата тима и од седмерците по еден реализирано, два одбида за двете репрезентации. Македонија повторно започнува со одбраната 5-1. Кармо, најопасниот противнички играч од Скопје, веќе има две исклучувања со број 14. Може би тоа е уште еден плюс, иако денеска само еднаш постигна гол на овој надпревар, би се рекло изненади Карниро, кој многу често влегува во нашата одбранбена формација. Да, треба сега, он е најопасен играч и не сме да му се дозволи да изведе шут помеѓу 7 и 8 метра, така да малце треба да му се затвори тој дел. Португалија повторно 5-1 зона, значи не онака како што ги научиле, би се рекло да ги следиме и ние, со 6-0. Во обице како да ги спречат нашите бекови Наумче Мојсовски и Кире Лазаров.
Миркуловски. Лазаров, топка за Димовски, но нова интервенција на Фигуера, седма. Шест имаше во првото полувреме. Родригеш постигнува гол, негов прв. Португалија има два гола предност. Миркуловски. Сега, дали имало грешка во чекори? Не, или прекршок? Ова беше чист гол. Прекинат акцијата на нашите ракометари. Сепак останувалме во напад. Сепак она ракометно правило каде што требаше да има предност, не беше овој пат досудено. Може би еден ситен прекршок сега немаше над Лазаров. Тешки моменти за нашиот состав. Кармо, Карниро, Рикардо Кошта. Опомена и за Ѓоргоновски, но мислам дека и за противничкиот ракометар. Со број 15, Хозе Кошта постигна 4 гола. Сега Миркуловски најсурен во на 5-1 формација на нашиот тим. Родригеш. Внимателен Темелков. Карниро. И низ блокот на нашите ракометари изненаден и Ристовски. Сега португалците играат како што ние игравме во почетокот на првото полувреме. Досигурен долг напад. Што им донесува резултат. Повторно му дозволивме да се одрази од 8 метра и ова е да постигне гол средниот век. Ова е веќе опасно, сериот 4-0 на противникот. Ние при тоа не искористивме еден седмерец во овој период, значи 2-0 на почетокот на вториот дел и 2-0 од крајот на првото полувреме. Науча Мојсовски, Макаловски, недоразбирање. Влеговме во серија грешки. Родригеш. Може би е момент во некоја следна позиција и Недановски и Златко Мојсовски малку да добијат шанса за да се сочуваат силите за крајот на надпреварот. Кармо. Во стативата, но одбиената топка за Хозе Кошта. Негов пети гол, сериот 5-0 за Португалија. Навистина лошо почнавме. Миркуловски, Лазаров. Наумче Мојсовски мора да оди до крај и тука мора да има и прекршок. Фигуера интервенираше, но по прекршокот над Мојсовски. Сега не треба да брзаме. Не е битно што е вода чет разлика. Во секој случај не треба да воопшто да се брзи да Миркуловски фаулиран. Но сигурно дека е потребно некој освежување да се стави некој играч од клупата да. Ова е она што ни беше потребно, гол на Миркуловски, мислам дека ќе има исклучување. Одлично. Мојсовски треба да влегува на втор пикер, а Миркуловски и Кирил Лазаров да играат и сигурен сум дека ќе реализираат многу шанси. Ако добро забележа Фандрада и за него е според мојата евиденција второ исклучување. Но на што е најважно, конечно го вкршивме Малерот и ја прекинавме серијата од 5-0 на противникот. Сега нашата зона некаде на 7-8 метри. Карниро. Мегуто повторно има доволно простор. Сепак блокот овој пат го спречи ударот на Кармо. Добре што избрза португалците. Велко Марковски не оди кон противничкиот гол. Ѓоргоновски и Марковски одат на клупа, значи Димовски и Наумче Мојсовски ги заземаат своите места. Имаме играч повеќе.
Лазаров, Мојсовски, не се решава Макаловски да влезе, Мојсовски, сега имаме два пикера, Лазаров, но прочитан од противничкиот голман, осма интервенција на Фигуера. Мојсовски имаше шанса сам да помине, меѓутоа го проигра Макаловски. Разбирливо сега и Португалија ќе оди на долг напад, имаат играч помалку во поле. Треба да се сега да суди, сега треба човека да суди, не еден од играчите. Особено на Карњиро кој е навистина опасен. Карњиро, Рикардо Кошта, Родригеш и неодбранливо изненадувачки. Втор негов погодок, постигнува Португалија гол со играч помалку. Лазаров, Миркуловски, Марковски. Противникот е комплетен и ќе има напад, нова грешка на нашите. Селути Ристовски при овој погодок од браната би се кој не затвори напред. Ристовски малку да се одмори 2-3 минути, ако мислам, сепак треба да се сочуваат снагите, пошто му утакмица да ќе се одлучи последните 15-10 минути, 15 минути. Карњиро, Кармо, Родригеш, напад за Португалија, туј е тоа удар од 9 метри, Карњиро, ја прифати негово топката Кошта и веќе влегуваме во незгодни 5 голови за противникот. Тајм-аут, да се повика тајм-аут и да се средат редови, затоа што сепак играме доста неорганизирано. Ѓоргоновски, конечно, гол за Македонија, од, би се рекло, изградена акција. Оно што би требало во овие моменти да го прават многу почесто, но и втор пикер во една ваква противничка одбрана. Премногу лесно Португалија дојде до овие 4 голови предност, впрочем и 5 беа пред малку. Кармо, Бјеланович, Хозе Кошта, постигна 6 гола. Лазаров оди надвор од игра во одбрана, друг играч имаме. Мора помалку да се одморат и Кирил Лазаров, и Мојсовски, и Ристовски. Карњиро. Бјеланович, Карњиро. Ристовски брани, но имало прекршок, велат браќата Мете. Не ја прифаќа оваа судиска одлука. Нашиот голман Борко Ристовски, нема ниту една одбрана во вториот дел. Бјеланович со финта ја измами нашата зона. Прв негов гол. Тука е уште еден момент што нам не ни одговара, победа на Португалија од 6 гола. Во еден во Скопје имаше многу голови. Миркуловски, позиција за Темелков. Добре. И тој се запишува во листата на стрелците. Би се рекол, конечно, дојде и во позиција за шут. 21-17. Карњиро, Кошта, комбинираат со пикерот португалските ракометари. Рикардо Кошта, Карњиро, Кармо. Може би ова е веќе момент и Ристовски доди на клупа во второто полувреме без ниту еден одбранет удар. Втор гол за Кармо. Марковски. Нова позиција за пикер, повторно Ѓоргоновски. И доби удар. Втор гол за Горан Ѓоргоновски. Добро е што веднаш возвратуваме со гол, така да
što je dosta ohrabruvački, inače... I dve minuti... To je dobro, da. Za Lopez. Izdrža ovaj pritisak Djorgonovski. И Мац Олсон сега го одмара својот најдобар играч, Карниро. Постигна 6 гола, но ги разигрува и опасно, би се рекло, и останатите своји колеги. Но Кармо е во нападот, Бјелановиќ и Родриге, што е надворешната линија. И повторно ние, без некој притисок на некој од бековите. Родригеш на идентичен начин примаме гол и тоа сега со играч помалку. Средината попушти, неверојатно попушти. Средината, сите голови паѓаат помеѓу трите средни играчи. Среќа што оваа контра е вратена, барем ќе можеме да се одбраним, имаше пробивање од Миркуловски. Катастрофална игра на нашите во одбраната, барем во овој период, почетен од второто полувреме. Далеку сме од оние минути 20-25 од првиот дел. Многу лесно примено голови према средината, многу лесно. Проблеми за Темелковски и за Шундовски. Бјелановиќ, сега Мојсовски како фластер, Рикардо Кошта, Родригеш, Кармо, повторно Кармо, Ристовски по подолго време одбрани, деветта интервенција, сега треба побрзо да оди оваа контра, Макаловски, но имали удар од 7 метри или само 9 за Македонија. Ова беше првата интервенција на Борко Ристовски во второто полувреме. Наумче Мојсовски, сега тој е на позиција на централен бек и нова грешка Филип Лазаров. Оние грешки од финишот на првото полувреме. Многу брзани, мислам дека го напати. Не стрпли сме, сакаме да даеме гол, не влече резултатот кој што ни дава панично да размисловаме и затоа и одиме од грешка во грешка. Во второ полувреме не успеавме да врзаме два гола едно по друго. Кармо. Сега за среќа Марковски, би се рекло, спречи со овој блок. Противникот во меѓувреме е комплетен. Кармо. Бјелановиќ. И Ристовски уште еднаш брани. 10-та интервенција на нашиот голман. Марковски. Кире Лазаров. Филип Лазаров. И има пробивање тука од Марковски и влечење. Сепак, ова беше досудено во корист на португалците. Карниро. И во просторот од 6 беше противничкиот пикер. Но во овие моменти, добро што и Португалија греши. Да. 15-12 технички грешки. Мите Караиванов денеска за прв пат во игра. Проче мина дуелите против Португалија во Скопје не играше. Кире Лазаров, нема негов гол. Наумче Мојсовски, ниту негов. Во вистински момент, трет гол за Наумче Мојсовски. Па добро, и Наумче, и Кире се малку овие први 12 минути не се толку агресивни, меѓутоа ќе дојде нивните 5 минути, повторно ќе проработат и двајцата. Сигурно дека ќе го дадат своја допринос што треба да го дадат. Карниро. Сега ние ја променивме зоната. Ама се подлабоко зона играме. Бјелановиќ, Карниро, но обрани Ристовски.
Salgado во играто број 4, Карниро, Салгадо, има таму обострено влечење од двете страни, Бјелановиќ, ја добре топката Ристовски, за да биде тоа напад за Македонија, впрочем и одеш и директно ни средината на голот, Лазаров, Миркуловски, и повторно пробивање, брза во неколку наврати Филип Миркуловски, две или три пробивања, не успеа сега еден од нашите играчи да спречи, затоа Родригеш постигна гол, има и две минути исклучување. Четврти гол, сите четири за Родригеш во второто полувреме. На половина сме од вториот дел, Темелков се биде тука, би се рекло, да пресече. Георгоновски, но ево го исклучувањето. Четврто за Македонија, пет имаше Португалија. И ние сме без спикер, фластер има за Кирил Лазаров. Лоши. Миркуловски да лежи. Гидо Миркуловски, едно 3-4 пробивање имаше во овие моменти. Наумче Мојсовски, Димовски бара позиција, топка. Ја прифати некако, Мојсовски оди сам и треба тука да има или предност за гол. Ова ситуација, прекашок од Бјелановиќ, две минути. Ако ништо друго, може би немаше гол, но прекршок од Теза Бјелановиќ. Не беше за шут за гол, меѓутоа две минути сигурно. И изравнивме силите на теренот. Кариванов. Лазаров, држен е од Лопеш, може би и за него треба да има исклучување, може би треба сега Лазаров да оди на него. Фигуера, нова интервенција, девета. Лоши моменти за нашиот состав. За среќа греши Карниро, биеше брзо крај голот. 24-19, уште 14 минути до крајот на надпреварот, ќе бидат тешки овие 14 минути. Митровски е на нашиот гол, колку што забележа, Филипак Ристовски, не е важно, ќе видиме последниот напад, еве го Миркуловски сега. Може би на местото на Наумче Мојсовски. Лазаров, топка за Димовски. Нема ништо, одбрана нова на Фигуера. Контра за Андраде. И брани Ристовски. Во вистински момент, нешто слично како и на дуелот во Скопје, кога ги одбрани оние два седмерци на противникот, сега повторно. Ристовски во вистински момент. Момент за да се крене играта на нашиот тим во напад за една мотивација плюс. Дјута Борко е специјалист да ги брани они удари кои што треба да се одбранат. Мислам, тука е на вистина. Две минути исклучување. Жоа Лопеш или некој од другите играчи, на повреда се жали Миркуловски, премногу храбро. Дали настрада вилицата на нашиот среден бек? Со број 10, Родригеш, исклучување. Ова е добро за нас. Станете VIP постпејд предплатник. Најдоцна до 22 јануари и добијте до 4500 денари бесплатно време за разговор. Привлечно, зар не? VIP, член на Мобилком Австрија групацијата. Сега малку пауза, ќе треба да се интервенира и на подот. Македонија ќе остане во напад. Повторно ќе имаме играч повеќе. Малку барем денеска ја користиме оваа предност, особено во второто полувреме. Лазаров, Миркуловски, вишок на крило. Макаловски изнуди само седмерец, може би и две минути. Договор за кого две минути, дали за Рикардо Кошта или за Лопеш. Црвен картон. Исклучување до крајот на надпреварот за Жоао Лопеш. Заслужено.
трецет мерец за нашата репрезентација. Сега противникот ќе биде со 4 играчи во поле. Овој момент треба да го искористиме, да се вратиме, да биде да некаде на 2 до 3 гола разлика, да не влеземе во последните 10 минути на помеѓу 4-5 гола разлика за противникот. Макаловски погодува во вистински момент. Ова беше голот што ни е потребен. Да, и текако. Сега мислам дека направивме кардинална грешка. Противникот дава гол со 2 играча помалку. Не смееше да се менува сега играчот. И ние грешиме уште еднаш. Среќа ќе биде напад за Македонија. Кирил Лазаров, негов прв гол во второто полувреме, дури во 48-та минута од надпреварот. Примивме еден гол со... Фластер, сигурно. Треба фластер да удриме на еден играч. Може би тука беше оној момент да. На лоша ротација во одбраната. Кошта. Кармо. Недановски е како фластер за Кармо. Андраде. Пробивање. И сега некоректно малци и Андраде ја задржа топката. Марковски. Позиција за Марковски. Мора да погоди, но би високо над голот. Голема грешка на Велко Марковски. Штета. Останува 4 голови предност за Португалија. Ги пропуштаме нашите шанси за да се доближиме. Не ја користиме предност од 2 ракометари повеќе. И натаму Португалија со 4 во поле. На 9 метри и да... Одлично. Уште 11 минути, 4 голови предност за Португалија. Но сега греши и Кирил Лазаров. Тоа се оние технички грешки кои на вистина денеска ги имаме еден куп. Да, премногу за ваков, такмица. Противникот мислам дека веќе е комплетен во овој период. Дадовме 2 гола, еден од Седмерец и еден од игра, примивме еден. Би се рекло, не создадовме никаква предност од тој момент. Може би сега повторно нашата одбрана треба да одигра за да се одбраниме. Кармо. Одбрана на Ристовски. Добро и што Кармо брза, така да тоа е доста добро за нас. Сега е потребно да дадеме гол. Наомче Мојсовски, Миркуловски, Лазаров, би се рекло најдобрата надворешна линија. Но Мојсовски повторно нова грешка. Андраде. 26-21. Во овие, речи си, 20 минути од второто полувреме, ниту еднаш не успеавме да дадеме 2 гола едно по друго. Сосема разбирливо со еден таков учинок, тешко дека може да се надеваме за да ги намалиме нашите грешки. Префрлете ги долговите од другите картички на вашата виза картичка од Стопанска банка и отплаќајте ги со каматна ставка од само 6% до крајот на 2008. Побрзајте и поднесете барање до 14 март 2008. Виза збира. Како се одвиват настаните, ќе стрепиме до крај, до последните минути од овој надпревар. Ќе бидат многу тешки, меѓутоа ја верувам дека нашите ќе смогнат сили да да ја задржат ова предност која што имавме од Скопје. Меѓутоа сигурно дека играме доста дезорганизирано во напад и многу лесно примаме гол на позиционална одбрана Белко Марковски со помош на лекарскиот тим ја напушта теренот.
Недановски на местото на Гоце Макаловски во завршницата од надпреварот. Пол минути до крајот на надпреварот. Мојсовски, Миркуловски, Лазаров. Само еден гол во вториот дел. Лазаров не успева да дојде ни до позиција да шутне. Миркуловски, Димовски. Прекршок од Кармо. Бара Димовски да и Кармо да биде избришен подот. Имаше држење од двете страни, во овој случај Македонија останува во напад. Сепак во овие моменти одлуката треба да ја понесе Кира Лазаров и Мојсов. Миркуловски. Браво, браво. Може би и тој како што често правеше во Скопје. Миркуловски двете утакмици ги игра одлично. Четири голови предност за Португалија. Ние се уште имаме предност во купниот резултат. Тоа е плюс 6 од Скопје. Карниро, Родригеш. Излезе Темелков на Карниро. Кошта, Андраде. И сега Ристовски, мислам, непотребно предвреме го напушти голот. Да. Петти гол за Андраде. Андраде немаше никаков залет, едино можеше да го лобува и тоа го направи. Повторно, но ние, би се рекло, незгодни пет голови предност за противникот. Лазаров. Мојсовски. Недановски, од тешка позиција се реши Недановски. Незагрејан. Малку игравме во текот на целиот надпревар преку крила. Еве сега противникот на 8 минути до крајот во обица да дојде до посакуваните 6 голови предност. И повторно на потек сега е нашата одбрана. Салгадо, Карниро, Родригеш. Комбинираат противничките бекови. Андраде. Кошта повторно излегува да дојде на помош. Ристовски брани. Обид за контра. Темелков, сепак Лазаров, гол. Дали ќе има и некои исклучување? Се жали на повреди Кире Лазаров. Негов седми гол. Целата работа во овој случај е заврши Ристовски. Ова е негов гол. Мора да оди надвор теренот Кире Лазаров. 7,5 минути до крајот. Голот на Лазаров се уште не беше запишан. Одбрани за Борко Ристовски, 8 во првиот дел, 7 во второто полувреме. И тоа некаде од 13-та до ова 23-та минута. Повторно тој би стекло го одржува ова водство на Португалија, како што беше барем водството во првото полувреме за нашиот тим. Родригеш, блокот на Македонија заврши голема работа, сега немаш услови за контра. Противникот добро се врати. Да. Но имаме напад, тоа е многу битно. И можност конечно во ова второ полувреме конечно да врземе два гола едно по друго. Да. Бара противничкиот селектор, пасивен напад. Лазаров, Миркуловски. И одлично Миркуловски, идентично како и пред малку Македонија. Прв пат во второто полувреме, два гола едно по друго. Миркуловски видовме 4 од 4, максимална реализација. Мислам дека имаш и 3-4 исклучувања над него и еден седмерец. Го понесе скоро голем дел од теретот. И сега не искористува Андраде. Ристовски одлично го затвори аголот. Миркуловски искористи што има поголемо внимание према Лазаров и према Мојсовски и он ја искористи својата шанса. Максимално. Еве, можно сега и за уште еден гол за нашата репрезентација би се рекло и за да го смириме темпераментот на противникот. Лазаров, Мојсовски, но брани Фигуера.
контра на спротивната страна, Карниро. Нашата грешка веднаш ја казнува, негов седми гол. И повторно сме во позиција на надмудрување, на мачење. Лазаров. Сите погледи кон него, Наумче Мојсовски. Уште еднаш голот на Карниро. Мала помош денеска од Ванчо Димовски, барем во нападот. Не бе, добро чуваме. Мислев на голови, аха, а сега Лазаров уште еднаш погодува, осми негов погодок. Мислам дека полека работи да доаѓаат на право место. 55-та минута од надпреварот, 3 гола предност за противникот. Ова е резултат што нам ни одговара, бара Темелковски да извршиме притисок и подалеку да го далечиме Карниро. Родригес, чиста позиција низ нашата зона, големо невнимание. Не смееме да примеме гол толку брзо. Четири пол минути до крајот, 4 голови предност за португалската репрезентација. Македонија, ќе подсетам, во Скопје победи 38-32. Во овој момент резултатот 4 гола разлика нас не води во баражот. И имаше едно туркање, дали има тајмаут од нашата клупа или сепак останува Македонија во напад, но под притисок на пасивен напад. Тоа го покажуваат и судиите од Германија, браќата Мете. Лазаров. И сега заради ова влечење сепак одземена ни е топката. Помисли дека ќе има 2 минути исклучување. Родригеш. Кармо. Повторно премногу лошо играме. Нема, средината ни е празна. Португалија има 5 гола предност. Ова е најлошиот резултат што може да биде. Трет гол за Кармо. А се поблизува и крајот на надпреварот. Сега секоја грешка скапа се бори. 3,5 минути до крајот. Мојсовски, Димовски, веднаш двајца до него. Родригеш остана на подот. Има многу борба во сите овие моменти, во сите овие минути. Ова е Велко Марковски најверојатно, кој се повреди во финишот на надпреварот. Димовски. Проблеми сега исто приемот на сигналот. Мојсовски. Чекаме гол од него. И повторно времето запрено. Технички проблеми при овој прием на сигналот од Португалија, од Гимараеш, Миркуловски и прекршок од Кармо. Немаше ништо од судиите. Грешка на нашите, би се рекло уште еднаш, но Ристовски брани. 16-та интервенција на Борко Ристовски. Не успеа, нашите не се вратија брзо. Има кому и да се лути сега Ристовски.
Серија 3, прва 0 на Португалија, топка за Димовски, ќе биде тоа удар од 7 метри за македонската репрезентација. И Лазаров постана на подот. Ова ќе биде 9-то исклучување за португалците. Бјелановиќ, еве го тој момент кога малкумина од нашите играчи се вратија. Удар од 7 метри за Гоце Макаловски. 2 минути и 14 секунди до крајот на надпреварот. Тешки моменти за нашиот состав. Португалците дојдат до посакуваните 6 гола предност за нив. Да, меѓутим имаме за нас 7 метри, треба да го реализираме. Лазаров, фината му, му се укажува помош. Пет гола во првото полувреме, три во вториот дел. Гоце Макаловски изведувач на седмерецот. Со број 12, Кандијас е на голот. Бие Макаловски на истото место, погодува. Негов трет гол, 2 од 7 метри во второто полувреме. Последни 2 минути од надпреварот. Станува драматично во Гимарајшен. Поред играта во првите 25 минути, малку кој предвидуваше дека ваков развој на настаните ќе има. Да, после одлишното прво полувреме, сосема различито второ полувреме. Карниро Родригеш. Кармо. И директно во Ристовски, но имаше прекршок. Времето тече, помалку 90 секунди до крајот. Андраде го гледаме во кадарот. Карниро, Кармо. Имаше тука и Чекорио, земе на топка, топка за Македонија. Треба сега да реализираме, може би, не многу брзо. Меѓутоа, да направиме еден долг напад. Долг напад за гол, имаме право и на тајм-аут. Да. Последни 60 секунди. Мојсовски, Миркуловски, Лазаров. Димовски излегува на помош. Лазаров држан од Билановиќ. Сега потребно тајм-аут. Значи прес имало само 7 метри, немало исклучување. Темелков. Тајм-аут, мислам дека е ова досудено. Чим вака се поставуваат играчите, значи можност за последни совети. Инвестиции, развој, стандарди, сигурност. Затоа што се грижиме. Макстил, АД Скопје. Банка на вашата доверба и сигурност. Евростандард банка, АД Скопје. Скопско, нашето најдобро. По 7 гола Карниро и Лазаров, двајцата најдобри стрелци на овој надпревар во двата тима. Во меѓувреме реагираа португалците, откако побаравме ние тајм-аут. Времето на семафорот уште течеше. Напад за Македонија, 31-26, 5 голови предност за противникот. Но мора во ова акција да реализираме. Наумче Мојсовски, Миркуловски, Лазаров, не се решава никој да бие Миркуловски, до студено е пробивање. Грешка на нашите во овие клучни моменти. 25 секунди, сега ќе мора да се одбраниме. Карниро. Кармо. Карниро. Хозе Кошта влезе во игра. 10 секунди до крајот. Кармо. И сега тајм-аут, мислам дека има за португалскиот селектор. Пропуштивме шанса, онака како што игравме некаде од 25-та минута, така го прокоткавме и последниот напад во овој период.
Исто многу технички грешки. Голема работа и за судиите мете-мете. Мислам дека коректно го судам на тело. Сосема разбирливо сега во една ваква ситуација. Мац Олсон, селекторот на Португалија, без голман со играч повеќе во нападот. Мислам дека има уште 8 или 9 секунди, да. Но тоа е, би се рекол, многу време во ракометот за една акција. Напад за Португалија. Хозе Кошта, Карниро, Родригеш, број 2, Тиаго Роча, значи двајца пикери имаат португалците во овие завршни секунди. Родригеш, Карниро, сега немаме ни време. Кармо, Карниро, Кошта и удар од 7 метри на 5 секунди до крајот. Сега би се рекло се зависи од Борко Ристовски. Успеа португалците да изнудат Седмерец. Ѓоргоновски направи прекршок над Хозе Кошта. Тавираш го изведе последниот Седмерец кој Португалија го реализираше. Еден не успеа да погоди Рикардо Кошта. Го одбрани Ристовски тој удар од 7 метри. 3 зависи сега од успешноста на голманот на Металург Борко Ристовски и на македонската репрезентација. Со број 13 Давид Тавареш, ракометар на шпанска Алмерија. Ристовски брани, Македонија е во баражот. Одлична интервенција, јунак на надпреварот Борко Ристовски, 17-та успешна интервенција, втор одбранец Седмерец. Пирова победа за Португалија, 31-26, би се рекло. Ристовски ја заврши целата работа на овој надпревар, посебно со овој одбранец Седмерец. Ја реков дека Ристовски ги брани оние топки што треба да ги одбрани, мислам дека во овој момент е најзаслужен за Македонија што се пласира во баражот. Почитувани сите други играчи да додадат се, меѓутоа ова беше клучниот момент. Почитувани гледачи, тука и крајот на овој директен пренос, се надевам дека со овие радосни моменти и успехот на Македонија од Гимарајш и колегите од информативната програма нема да ни забележат, бидејќи веќе влеговме во терминот на дневникот на македонската телевизија. Магдинчев, благодарам и пријатно. Благодарам.